Тоа ќе го потврдиме со факт дека вчерашниот гласоговорник Николче Петковски, председател на местен комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Поешево, е вработен во РЕК Битола со плата од над 30.000 денари. Дали неговата сопруга, која е близок роднина со заменик министерот за земјоделие Конјановски, му дава за право да биде земјоделец? Кога овој човек е инженер во РЕК, а кога земјоделец? Дали ваквите негови потези му носат привилегии него и на неговото семејство добиваат субвенции од државата? Од кога тој има толку скап трактор, а вистинските земјоделци не можат да купат ни резервни делови за својата механизација? Во вчерашниот циркус игра уште и Дејан Босилковски, вработен во РЕК, Маријан Цоклевски, Александар Стрезовски, Илче Котевски, сите вработени во Комуналец, како и Лјупчо Николовски, вработен во Шумската полиција. Овие луѓе кои цитат од сите граѓани се заложници на ДПМНЕ, далеку се од земјоделци и го валкаат лицето на вистинските земјоделци.